На првиот ден на пролета со големи еколошки акции битолските јавни предпријатија чистеа депонии во градот. Кревети, фотелји, телевизори, теписи, ќебиња и што уште не, може да се најдат и во централното градско подрачје, но и во поотдалечените места. Јавното предпријатие Водовод со своја механизација на терен ја чистеше депонијата во местноста Овчи Бајр, во близина на резервоарот на ова јавно предпријатие. Очигледна е сликата на депонија создадена повторно од несовесното население, кое овој простор го употребил за фрлање на секаков вид отпадоци. Најприсутен беше градежниот шут, но и остатоци од мебели секаков вид отпадоци. Екипите на јавното предпријатие Комуналец работеа во централното градско подрачје кај Атпазар, веднаш до автобуската станица, едно од најфреквентните места во овој дел од градот, се наоѓа мини депонија, од која со багер беше исчистен еден камион полн со ѓубре на многу мал простор. Исто така се чистеше и за зградата позната како кифлата, каде што можеше да се види се и се што, а со ѓубре беше преполнето и каналчето за истек на вода. Јавното предпријатие Нискоградба ги насочи своите вработени на другата страна од населбата Бајр, на местноста Тепсија. Тука исто така можеше да се видат секако вид на отпадоци, ѓубре и несовесно фрлање на непотребните предмети на граѓаните во ридот. Јавното предпријатие Комуналец беше координатор на масовната акција за чистење, а местата каде што се работеше ги посети градоначалничката Наташа Петровска. Заедно со директорите на јавните предпријатија Горан Козаров, Панте Богоевски и Методи Силјановски разговараа за натамошните чекори за справување со овој горлив проблем со кој се соочува градот. Воедно испрати апел до граѓаните за зголемување на свеста да не се загадува непосредната околина во која сите ние живееме, вклучително и нашите деца. Јавните предпријатија и градоначалничката Петровска уште еднаш напоменаа дека доколку жителите имаат габаритен отпад, може да се јават во Нискоградба или во Комуналец, со што истиот ќе биде собран од нивните екипи, наместо да биде расфрлен низ различни локации во градот. Во меѓувреме, јавното предпријатие Комуналец продолжува со кастрење на дрвата во централното градско подрачје. Деновиво активно со потребната механизација и полициска придружба се работи на отстранување на непотребните гранки на булеварот 1 мај. По завршувањето на кастрењето на главните улици, екипите на Комуналец ќе работат и на останатите подрачја во градот. Од ова јавно предпријатие апелираат на трпеливост и внимателност со страна на граѓаните кога со своите возила поминуваат покрај екипите кои работат на кастрењето на дрва. Исто така ги известуваат граѓаните дека секое отпаднато дрво кое при сечење зазема дел од јавна површина, како и во реката Драгор, ќе биде уредно собрано од страна на нивните екипи. Јавното предпријатие Комуналец испраќа јавна благодарност до граѓаните кои паралелно си ги уредуваат своите дрва во дворовите и отпадоците ги оставаат на јавните површини, со цел екипите да можат да ги соберат и да ги отстранат од улиците.